Мариглен, вчера одржавте интересен час со професорката Каракамишева. Може ли да ни раскажеш накусо каква беше атмосферата во текот на часот? Па беше многу интересно. Беше интересно затоа што решивме да влеземе, ние неколку мина 5-16 на души бевме тука собрани на плато и решивме онака да влеземе и да ја запрашаме професорката, затоа што таа некако се расфрлуваше со некои прашања околу автономијата на универзитетот, дека таа знаење за автономијата црпела од белетристика, па да, и сакавме да прашаме нешто околу уставот, затоа што предметот кој што го предаваше вчера беше уставно право. И сакавме да ја запрашаме околу членот 46 од Уставот на Република Македонија и аспектите околу автономијата на универзитетот. Ја праша, значи, едно другарче кој што беше со мене, пред мене беше таму, ја праша, меѓутоа таа го игнорираше постојано. Ние почнавме да кашламе, почнавме малку да ја реметиме она слободна предавање, па имаше реакции дури од оние студенти кои што беа внатре, например, за да не им сметаме, нели, тие колаборационисти, јас ги нарекувам. Да? И после тоа, кога видовме дека таа не одговара и уште неколку други студенти ја праша исто, сакајќи да ја прекинат и сакајќи да го прекинат тој нормален тек на наставата, меѓутоа таа не одговараше, пошто да гледа долу во подот, па после тоа некако нагоре гледаше и така натаму. Ние постојано кревавме раце, не знам, може да се види од тоа клипот. Таа не одговараше и на крај јас, да кажам, се охрабрив, јас станав. Ја прашавте? Да, ја прашав што мисли за новиот албум на Цеца. Сакав да ја прашам дали има прочитано книгата Автономија од Ден Браун. Знаете, во таа смисла на подбишега, затоа што сметам дека кога еден професор на телевизиска расправа ви зборува вас за автономија и фактички фундаменти на таа автономија научени на белетристика, и кога еден професор не ги одговара вас на тоа што значи автономијата во рамки на уставот и на законите на Република Македонија и дали се прекршува или дали се крши со новите одредби и со новиот закон, тогаш мислам дека е бесцелно вие да продолжите да дебатирате и да дискутирате. Мислам дека следниот чекор е за фраканција. Така, меѓутоа на видеото не е снимено што ви одговара професорката. Кој ви одговара? Не одговори ништо. Ништо, не одговори ништо, кажа на крај кога не си заминете ќе го викам обезбедувањето. Па ние си па заминавме затоа што веќе внатре бевме околу 5-16 минути и веќе па не можевме затоа што стана веќе досадно. Па не за друга работа, значи апсолутно ја игнорираше, не забележуваше, иако ние постојано сакавме некако да се наметнеме и да ја запрашаме баш на прво предавање, прв час овој семестар околу уставот и автономијата, како уставот ја предвидува автономијата. Така, вие неколку мина што влеговте на часот, генерално сте и од студентскиот пленум. Од студентскиот пленум, да. Дали ова некаква стратегија на пленумот или па бевте едноставно револтирани, поттикнати да присуствувате на часот? Па вака да ви кажам, значи студентскиот пленум е првенствено е организирано како тело кое што функционира, действува, е мотивирано, вонинституционално и овие герила акции, ваквите герила акции ние уште од самиот почеток не ги исклучувавме, односно овие беа оние најдобри наши механизми за мобилизација и за пркос. Во најдобра смисла. Така што ова јас го сметам дека мислам дека ќе продолжиме ние вака. Мислам дека и нужно е вака да продолжиме кога вие му зборувате на некого, а тој не сака вас да ве чуе. Тогаш чуmu и слобода на говор, барем нека ја укинете слободата на говор.
Затоа што нема значење, нели? Имаат ли ефекти некакви ваквите герила акции? Па, горе-долу имаат. Имаат затоа што она потребна дрскост во општеството, кое што стварно оние дисциплинирани тела, дисциплинираност на граѓаните во едно општество, посебно во нашето, мислам дека преку ваквите дрски акции ние ги ослободуваме. Така. Полека и мислам дека ние сме оној вентил, меѓутоа и катализатор на слободата на граѓаните во општеството, во ова наше општество. Вчера имавте генерален пленум на архитектонскиот факултет. Простор информација дека можна е окупација на факултетите. Имате ли конкретизирано кои се идните чекори на пленумот? Да ви кажам право, освен тоа што ќе действуваме на ваков начин, герила акции, например, и ред други помали или поголеми акции, вчера начелно ние изгласавме, договоривме дека ќе правиме ќе има нека форма на окупација, меѓутоа за тоа се уште не е решено подробно, не сме ги разгледале сите опции како тоа најдобро би го направиле, така што не можам да кажувам во име на пленумот, меѓутоа не во моје име затоа што ни самиот познаете тоа треба да се формираат работни групи и така натаму. Тоа ќе одземе некој период, недела дена, две поима не колку, или 3 или 4 или месец дена, колку тоа ќе има потреба да се спреми нешто такво, меѓутоа толку можам да кажам за тоа прашање. Добро, за крај, бидејќи не ме дослуша професорката Каракамишева, доколку имате уште нешто да ја порачате, може да се прекунува. Па да ја порачаме дека ќе се вратиме пак. Дека нема да оставиме на мира ни неја, ни сите оние кои што одат против слободата и против правата и против и ги обесправуваат не само студентите, туку сите граѓани на оваа држава.